Иако јас сум крстен во православната црква, кога го спознав Господ, сакав пак да се крштева. И сега свесно да можам пред сведоци да кажам дека ќе го следам Бог и да се крстам и да навистина го следам Бог, да се крштевам во вода. Но ова сведоштво сакам да напоменам тоа предходно една жена која живеела во еден стан и се расипал бојлерот и немала топла вода. Со месеци ја немала ни пари да го поправи. Едноставно се молела на Господ да Бог направи да проработи тоа и да има топла вода да се бања. И бојлерот едноставно не бил поправен. Она влегла во копотилото и осетила топла вода, се избањала. И јас тоа сведоштво на таа жена го поврзав со моето крштевање во вода. И тогаш беше многу ладно, беше 6 јуни, а беше времето толку многу ладно, што отидовме утрото за да провериме водата на треска, кај што ќе се крштеваме, беше грч ладно. И викам, не, Бог ќе направи водата топла. И јас се сеќам кога влегов во водата да се крштевам и првата нога, левата нога која стави во вода, осетив малку ладно и викам, оу, заре можна. И одеднаш се ми дојде една топлина огромна и многу убаво се крштевав тогаш во вода и Бог и со тоа направи чудо. Бог е прекрасен. Јас кога го запознав Христос и во предходните сведоштва зборував дека Бог направи такви промени во мене, што сите ги гледа околу мене. Се од една лоша особа која ќе прераснеш во добра, сите го забележуваат. Јас имав еден братучет, јас ништо не му зборував за Господ. Но тој ја виде промената во мене. И една вечер, ние знаеме дека ние како луѓе сите имаме некои проблеми, дали вакви, такви, дали со жената. И тој една вечер дојде кај мене во мојот стан и ми рече, тоа што го гледам во тебе, сакам да го имам и јас. Он едноставно виде она што Господ го направи, без јас да зборувам многу за Христос. И потоа јас му кажав што Христос направи за мене. Христос ја направи таа промена, не јас. Јас бев оној лошиот. Јас, она што го правев предходно во оној живот без Господ, беше катастрофално. Кога ја читав Библијата, јас се видов толку лош и се прашав дали може Господ тоа да ми го прости. Господ е милостив и се ми прости. И направи една нова личност. Јас му кажав дека и кај него ќе биде таа промена. И тој едноставно го направи тоа што и јас го направив, го предаде животот на Господ, да Господ го води. Ние кој ќе ги предадеме животите, кој ќе му кажеме на Бог, Боже, јас те молам да преземеш контрола на мојот живот и тој тоа го прави. И кога ќе го кажеме тоа, дека сме ние грешни, тогаш целото небо се радува кога еден грешник се кае. Така пишува во Библијата. И тој тоа го направи. И не само тој да дојде во црква, него дојде целото семејство позади него. Дојде и синот, дојде и керката, дојде и жената, него. Прекрасни работи се случува. Но, секогаш кога ќе побараме нешто од срце, јас имав еден случај ваков друг, кај кога го дознав јас она за Господ, тие моите пријатели во бизнисот, сакав да ги донесам сите до Господ. На сите да им кажам за Господ. Па дури едни мои пријатели што работевме во бизнисот заедно некои работи, ги донесов кај мене
ги натерав да клекнат доле на коленици и да им кажам што треба да направат, како да се покајат, се за да го запознаат Христос. Но сето тоа, ако не е кажено од срце, се е на празно. Може да го кажа со устата, ама ако не го кажеш од срцето, ништо не си направи. Бог сака да ние со сето срце го побараме и ќе го најдеме. И ако го најдеме, ќе направи чуда со нас. Не само да не спаси, ќе ни го смени и ќе ни го осмисли животот. Сеја поминував некој тежок период, отвора фирма, бевме некако без работа пред отварање на фирма и отвора фирма без некој многу инвестиции и сето тоа е многу тешко ако се нема водство од Господ. Но ако ние како христијани не се водиме по Светото Писмо, онака како што Бог не води, како што не води Светиот Дух, не знам ние колку и да имаме, секи изгубиме, ако не сме сврзани за Бог. Бар јас така се водам. Едноставно во оваа тешка ситуација, пред отварање на фирма и кога ја отвори фирмата, едноставно Бог ме храбреше и добив некој пророштво дека мојот бизнес ќе биде благословен и сето тоа, но на таа патека, за да се помене, заедно со Бог, Бог едноставно ти отвара врати. Не знам колку би ме разбрале ова што го кажувам, но едноставно во Откровение пишува таму Бог е тој кој отвара врати, Бог е тој кој затвара врати. И јас мислам дека не можам да отворам фирма, дека врати ми се затворени, но секогаш гледав некоја отворена врата и Бог силно ми зборуваше дека тој ќе ми отвори врата. И ми ја отвори вратата да работам со бизнисов. И не само тоа, ме охрабруваше и преку други работи, дека мора да мислиме позитивно во секогаш во работите. Едноставно, Господ ме зборуваше преку еден филм, гледав таму кај што едно момче промашуваше и вика во разговор со таткото, кажа: «Јас секогаш ќе промашувам. Јас секогаш ќе промашувам. Зошто ме стави?» Знаеш, и таткото му даде еден прекрасен совет кој мене силно ми зборуваше во тој момент. А јас верувам дека Бог ја го искористи тој филм и преку тој филм ми зборуваше мене, а тоа беше дека таткото му кажа вака: «Секогаш додека твоите мисли се негативни, ќе се случуваат негативни работи. Секогаш кога ќе размислуваш позитивно, ќе се случат позитивно. И секогаш да се стремиш дека ќе погодиш, не дека ќе промашиш». И имаше понатаку уште еден дел во филмот кај што Бог многу силно преку тоа ме зборуваше, а тоа беше доаѓа еден возрасен човек кој се моли и му дава совет на еден да го наречам губитник како мене пред некоја работа што веќе се му иде низбрдо, лошо и секако, као и на мене се, дали ќе отворам бизнес, нема да отворам, немам финансии, дали ќе стигнам да отворам фирма. И сега тој едноставно му зборуваше вака: Бог е тој што ги отвара вратите, Бог е тој што ги затвара. Ама не го кажа само тоа, него му кажа уште и вака една приказна, вика: двајца луѓе чекале дошт од Господ за да заврне и да си имаат плод од нивата. Едниот вика зема си ја изора нивата, а другиот не. И на одењето им му кажа на овој што е губитникот, му вика: «Добро, а ти кој си од тие двајца? На кого ќе даде Господ дошт? На тој што не ја ора нивата или на тој што ја ора? Ти кој си од тие двајца?» И јас се најдов во тоа дека ние како луѓе треба да си работиме, да си ја ораме нивата, а Господ е тој што ќе даде дошт и ќе се наводи нивата. Јас гледам во мојот бизнис дека баш тоа Господ го правеше, едноставно ми отвараше врати
Јас се трудев да припремам нивата и се уште ја припремам. И го очекувам дошт. Дури еднаш на Светиот Дух јас го молев да ми зборува баш во тој контекст дали нешто ќе се случи со мојата нива што ја орам, што ја припремам за да, за да даде добар род. Се уште не ми е припремена нивата. Се уште правам припреми околу бизнисот, но Бог ми даде еден таков сон, ја сонував мојата куќа, дошто громе, врне, растура, дури и од олуците дешеше до сеја, верувам дека и мојот бизнес ќе биде благословен. Јас, како христијанин, кога би ме прашале некој да дадам совет што треба да направат, најнапред би кажал дека треба сите луѓе да се покајат, да изградат еден добар однос со Господ, да бидат сврзани со Господ. Втора работа, што ние како луѓе треба да направиме, треба да ги смениме нашите мисли, да ставиме во нас позитивна мисла, никогаш да немаме негативна мисла. Зашто Библијата тоа го кажува. Библијата кажува вака: какви се вашите мисли, такви ќе бидете. Дури во има една приказна таму за Јов, кај што Јов кажува една ваква реченица: од тоа што се плашев, тоа ме спопадна. Значи, Бог не учи да бидеме позитивни, не да бидеме негативни. Друга работа што сакам да кажам и што би ја дал како совет е да внимаваме на се она што излага од нашето уста. Она што излага од нашето уста, да не убива, него да дава живот. Она што излага од нашето уста, да охрабрува, да подпомага, не да убива. И друга работа што сакам да кажа. Има еден стих во Библијата што е многу силен и многу јак, а тој стих е ваков: што сееш, тоа ќе жнееш. И јас би советувал да тој стих секогаш ви е во прирака и да сеете се она што е најдобро и ќе си жнеете најдобро. Ако сакате да бидете здрави, молете се за болни. Ако се молите за здравје, ќе го добиете вие здравјето. Тоа е Божја работа. И треба да ги користиме тие работи. Ако ние сееме љубов, ќе си жнееме љубов. Треба да сееме во семејствата љубов. Највеќе во семејствата, за да ни се врати со љубов. Многу е важно што уште некоја работа што би ја потенцирал како христијанин. Во Коринтијаните 13-та глава, која што се пишува за љубов, да видиме Божијата љубов. Таа многу зборува. Таа Божија љубов, ако ги видите атрибутите на Божијата љубов се истрпува, на се се надева, не е горделива, се поднесува. И ако се стремиме да се тестираме, јас често пати со таа 13 глава се тестирам дали сум стигнал, дали имам трпение, дали немам трпа, дали издржувам се, дали ова. Едноставно сакам да градам таа Божја љубов, а толку е таа голема. Ама таа Божја љубов, ако ја примениме во нашите животи, нашите животи ќе бидат прекрасни. И друга работа што сакам да потенцирам, мора да го знаем, да го запознаеме Бог онаков каков што е. Бог прави чуда. Се може да прави. Јас цитирав некој стих преска од Ефесијаните, од 3 глава, 20 стих. Бог секогаш дава повеќе од она што може да го замисли. Ние да замислиме нешто да побараме од Бог, Бог секогаш може да ни даде повеќе. Мора да го разбереме Бог онаков каков што е.
дека е многу силен. Таму кажува дека и нареди на рибата го лапна Јона. Како може да нареди на рибата? Едноставно Бог прави чуда. Да навлезе малце подлабоко и да го запознаеме Бог. И Бог ќе ни се открива. Бог не сака да биде скриен Бог. Бог сака да има еден прекрасен однос со нас. И кога ќе го запознаеме Бог и кога ќе знаеме дека без Него не може да направиме ништо, сме на правата патека. На крстот беше ти за мене.